Неопходна е нова поделба на планските региони. Иселувањето и смртноста југоисточниот и вардарскиот регион го испразни до степен на нефункционалност, додека источниот е на самата граница, на утврден минимум за обстојување како плански регион. Од спроведениот попис на населението констатирано е дека два региона, Вардарски и Југоисточен, не ги задоволуваат критериумите според номенклатурата на територијални единици од 150.000 жители, а источниот регион е на граница на утврдениот минимум. Стои во извештајот на Државниот завод за статистика. Сепак, постапката за ново прекројување на границите и регионите не е ниту лесна, ниту едноставна. Реално имаме проблем со две плански региони, кај што според последниот попис имаме помал број на жители, односно според НУС разделбата на планските региони, тоа веќе политичко прашање и за жал денеска не можам да одговорам, морат да сите политички чинители во државата да го разгледат ова информација и во иднина да правиме друга распредела на планските региони. Исто така од бирото бараат министерствата да ги почитуваат критериумите за распределба на средствата согласно степенот на развој на регионите. Процентот на развиеност, односно средствата што треба да се доделат во ниво на државата да се почитуваат процентот на развиеност. Значи ние како биро и Министерство за локална самоуправа од секогаш сме побарале од ресорните министерства тој процент на развиеност да го почитуваат. Сега со трансформацијата на бирото во агенција, каде што ние во постапка, мисламе дека тие проблеми, односно вашето прашање што го воспоставивте, мислам дека во иднина ќе се отклони, освен за капиталните проекти во значање на државата, значи во интерес на државата. Реакцијата на бирото доаѓа откако државниот ревизор утврди недоследна примена на развојниот индекс, па најголем дел од парите завршиле кај најразвиониот Скопски регион, а најмал во источниот.